Се надевам дека е нешто важно. Треба да си горе во облаците со твојот партнер. Завршено е со тоа. Веќе? Тоа е рекорд на академијата. Објасни ми како. Е, па токму затоа и сум овде. Лајтинг таа реши да употребиме торнадо. Тоа е малку претерано, но судејќи според вашето време, таа тактика била ефикасна. Да, таа ефикасна тактика со малку ќе ми ги повредеше пријателите. Со целата почит, но има голема разлика помеѓу тоа да даваш се од себе и да бидеш негрижлив. А ако негрижата се наградува овде, ако е тоа потребно за да бидеш Вондерболт, тогаш јас не сакам да бидам тоа. Што сакаш да кажеш, почетнику? Се откажувам.